Утре Македонија ќе слави 30 години од независноста. Како денешна перспектива се гледа развојот на државата? Успеа ли Македонија во изминатите 30 години да изгради стабилна држава со стабилни институции? Ве прашуваме вам, кој што можете да не контактирате на нашиот телефон 076-803-905. Денот на независноста низ диаспората, низ диоптријата на ветерани, односно низ диоптријата на политичарот, човекот кој што беше председател на Општина Прилеп, Илија Димовски Шаторот, кој што е гостин од стартот на нашата емисија. Добар ден, добре ни дојдовте во радио што се гледа. Добро ве најдов, најнапред ги поздравувам сите слушатели на Пела и му пожелувам утре да го поминат денот на референдумот за осамостојување на Република Македонија во најдобро расположение. Три децении независност, три децении реалност на историскиот сон за самостојна држава на македонскиот народ. Ова е веројатно најзначајната придобивка од овој историски 8. септември 1991 година, ден што во македонската историја представува ден на заокружување на долгата борба низ историјата за национална самобитност и државна независност. На референдумот на 8. септември 1991 година македонскиот народ се изјасни за суверена, самостојна македонска држава. Ве прашуваме вас, како беше тој ден, што се случи, како сето тоа го доживеа Прилепчани со оглед на тоа што, велам, вие бевте председател на Општина Прилеп во тој временски период? Да, тој ден беше прекрасен, сончев ден и ја како председател на Собрание на Општина Прилеп бев задолжен да ги посетувам избирачките места. Такво нешто во живото неам доживено, бидејќи сите граѓани на Општина Прилеп во најсвечани јалишта облечени за рака со своите малолетни деца одеа на гласајне, на смени, весели, и посетив може 15-20 избирачки места, сегде се одвиваше без никакви проблеми и со големо задоволство и на избирачките комисии и на луѓето кои што гласаја. Така да вечерта, негде околу 20 часот, телевизија Скопје, македонската телевизија соопшти дека референдумот е успешен негде околу 95-96%. Овде морам да нагласам дека сите луѓе што живеа во Прилеп, па и во Македонија, мнозинството се изјаснија за самостојна суверена Република Македонија. Ова беше доживување, ова беше желба на многу поколенија, на многу кумити, на многу војводи и на многу партизани кои што се бореа за самостојна Република Македонија. И на тој ден ова се оствари и во Прилеп и во цела Македонија имаше големо славење. Сакам да кажам дека во Прилеп негде околу 20 часот во предсобранието, пред старата зграда на собрание на општина Прилеп, имаше негде околу 4000-5000 луѓе и чекаја да го слушна како е гласањето од македонската телевизија. Кога кажа дека 96% е успешно, имаше големо славје, имаше тапани, имаше гајди, имаше ора, имаше пукајна со пиштоли и со бајраци вејне. Тогаш беше актуелно знамето со 16 краци, така да невидена радост имаше во граѓаните на општина Прилеп. И се створи една поголема колона од коли со сирени и со бајраци, почнаја да врта низ градот, а веќе 20 часо, 8 септември е темно темничиште. Ја не бев со колоната, седев во кабинето и иди тогашниот секретар Иван Гагачо и ми вели: председателе, групава оди кон касармата на војската. Абе, што направим, велам, како отидоја таму, може да стани беля, бидејќи тогаш уште јана беше во касармава.
запалив една кола со најголема брзина, излегов пред колоната и пред мостот, пред касармата, ја свртив према Вишне и така не дозволив да колонава појди пред касарната. Ти можеше да се случи да има инциденти. Во секој случај, успеавте и да создадете простор ја да замени безбедно од прилеп и не дозволивте да има никаков конфликт. Да, и тоа се случи. Мислам, ќе бидам тука пократок. Војската на Јана, командантот на војската на Јана е предаде касарната на мене како председател на собрание на општина Прилеп, Благоја Зеровски, ако добро се сеќавам, како началник на народна одбрана. Имаше и некои уште три четворица други, од едната страна се построја војниците од Јана, дотерани, исчешлани, исчистени, чевлите изланцани, а од другата страна имаше наши војници од територијална одбрана. Така да во Јана оружјето звезчаше, а нашето и оружјето беше од територијална одбрана. Мора да напоменам дека примопредавањето помина во најдобар ред, си згушкаја, си збација, тие си заминаја и од тој ден касарната беше во владение на војската на Република Македонија. Ние ги покануваме сите оние кои што сакаат да ни се вклучат во разговорот, да дополнат нешто, оние што се повозрасни, може слободно да направат на нашиот телефон 076235666. Да слушниме како денешна перспектива се гледа развојот на државата. Утре Македонија слави 30 години независност. Но 8 септември преку референдум, да, народот кажа за суверена самостојна македонска држава. Малку само ќе надополнам некои информации дека на тој ден се трасираше патот по кој тргна државата. Неколку дена потоа, на 17 септември 1991 година, Собранието на Република Македонија носи декларација за потврдување на референдумските резултати за конституирање на Република Македонија како суверена и самостојна држава. Во декларацијата е истакнато дека граѓаните на Република Македонија на демократски начин испишаа нова страница во македонската многовековна историја за заокружување на самостојноста и сувереноста на Република Македонија како држава. Ќе ве прашам, што ви остави најголем впечаток тогаш? Како беше чувството? Најголем впечаток ми остави што мислам за референдумо македонскиот народ за прв пат во историјата, јас отко памтам, беше единствен и сите гласаја за самостојна суверена Република Македонија, макар да во прашањето имаше одвојување со поново освојување со Југославија или со Србија. Само тоа не успе и можам слободно да кажам дека ние за растурањето на Југославија како Македонија, ама баш со ништо не придонесовне. Првин се раздружи од Југославија Словенија, па Хрватска, па Босна и на крајо мораше и ние да се раздружиме. Историските книги пишуваат дека ова е брилјантен успех на Мала Македонија, што не се втурнува во крвавата меѓуетничка војна што тогаш ја зафатија земјите од тогашната Југословенска федерација. Некој велат дека сме имале среќа да не бидеме зафатени од војната. Имавне ли среќа или имавне ли мудрост во политичките субјекти? Имаше ли прилепчани, ја јас би рекла, кои што поинаку мислеја да Македонија остане во тогашниот состав на една потесна Југославија, како што вие рекате? Јас за прилепчанец не се сеќавам дека мислеше поинаку, сите бевне единствени, сите политички партии за прв пат бевне за самостојна суверена Република Македонија и во тоа успевме. Дали имаше провокации? Имаше провокации, поготово од после референдумот, веднаш почна Јана да се припрема да е празника Срната, и вие знаете кај беше канцеларијата на председателот, тука врвеа сите шлепери натоварени со оружје и со тенкој, и тука
Младите војници на Јана кажуваја, демонстрираја некоја сила, цапнаја на Кумплуго, па на Гаста, ржеја и си заминуваја и чекаја некој да ги провоцира и да почни некој немили настани. Така да по еден специјален телефон што го имам не, му се јавувам на тогашниот председател господино Киро Глигоров и му велам: абе Јана, му велам, од овде крена се, почна да вада и шојли, и чешми, и паркети, и се. И вели Илија да дојдиш. Запалив колата, отидов таму и ми вели Илија, се нека крена, ама точи му остани, само мирно да заврши ова. И му ги памта зборојте дека ова го кажа така и така излезе. А Јана сето оружје, тенкој што го носеше негде, има прилика да одам во Србија на Врајне, на тоа горницата, ги наредија таму Дајцо и Фапој, а тие беа сите старо железо. Така да мирно се раздружиме од Јана. Ако... За референдумом сакам да кажам дека сите македонци гласаја за самостојна суверена Република Македонија со исклучок на голем број на албанци го обструираја референдумов. Може некој мал дел да гласаја за самостојување, али големиот дел го обструираја. Тоа сакав да кажам дека само ако и тие гласаја за, тогаш референдумот 100% ќе беше успешен, а не 95%. Во секој случај, значи, се постигна она што сакаше да се постигни со мир и со мудрост на тогашните политичари, без оглед од која политичка партија и опција припаѓа, се изгласа референдум со точно 95,09% од излезените граѓани позитивно гласале, да, или 72,16% од вкупниот број граѓани со право на глас гласале за суверена и самостојна македонска држава под името Република Македонија на 8 септември 1991 година. Ваква излезност тешко ќе може да најдат партиите. Не може тоа да се повтори уште еднаш. Тогаш мене за прв пат единствени сега, сне разединети, не знам како ќе биде. Мора да кажам и ова дека на генерации се оствари сонот за самостојна суверена Република Македонија, та и на војводи, та и на кумити, та и на партизани. 650 партизани лежа на могилата што се бореле за Македонија, за самостојна суверена Република Македонија. После излезе Југославија и во Југославија не ни беше лошо, арно живеевме. Ја ме слушате на линија, би сакала да го вклучам во нашата програма. Повелете. Ало, добар ден. Добар ден. Наш гостин е Илија Димовски Шаторо, првиот председател, човекот кој што беше на местото кога се случи референдумот и кога Македонија на 8 септември 1991 година ја добива својата независност. Повелете. Првин сакам да ја поздравам екипата на Радио Пила, односно на радиото што се гледа, точно си кажавте радио што се гледа. Има многу пофални зборови за радиото и ви честитам на целиот успех и на сета гледаност и упорност и се останато. Многу. Имав прашање до гостинот, до спортистот, до господино што на 80 години уме се уште да спортува. Гостинот Кузмановски веќе го исклучивме од линија, но тука ние господинот Илија Димовски зборуваме за независноста на Македонија, зборуваме за тоа дека добро е да се сеќаваме на минатото, добро да се сеќаваме на она што се случило пред 30 години. Се надевам дека утре вие ќе славите, односно ќе го славите независноста на Македонија. Да, точно така, ја славиме независноста на Македонија. Голем поздрав до гостинот. Многу е убаво да се сеќаваме на минатите денови изминати кои што некои од повозрастните успеавме да поуживаме, да речам така, чисто народски. Жално е што сега е ситуацијава каква што е,
Меѓутоа, мораме да одиме напред со нови сили за нови победи. Ја само едно прашање. Успеа ли Македонија во овие изминати 30 години да изгради на стабилна држава со стабилни институции? Ваше видување? Моје мислење е жално, но вистинито воопште не успеа Македонија да постигне ништо. Затоа и многу млади, да не речам, скоро сите ја напуштаат Македонија. Жално е што само по некој старче остани овде, ка по возрастни некои граѓани што мора да останат во Македонија, сето другото ќе се исцели. Мада и по возрастните ќе почнат да се иселуваат заради тоа што помлади ве си оформуваат таму фамилии, па некој треба да им ги гледа децата и така да и тие ќе ги повлечат и што ќе остане од Македонија, стварно не знам. Благодарам многу што ни се вклучивте во програмата. И ја благодарам. Или е така, кај нас можат да се вклучат слушатели и гледачи, сите они кои што сакаат да коментираат. Драго ми е што земаат учество кога имаме гости. Гледајќи денес, сега ќе ве запрашам од оваа инстанца 30 години децениски, како ветеран во политиката, што сметете дека е направено како исправен чекор? Што сметете дека било кочница за развојот на државата? Може ли нешто поинаку да биде за Македонија? Може ли да биде поинаку за Прилеп? Вака, први, не знам како да кажам, мојата генерација, тогаш, шо бевне некакви си политичари, успевме да ја направиме ова држава и мислам дека владата на Клусев, дека е неповторлива, дека работеше за националните интереси на македонскиот народ. После тоа се почна да оди помалце, нопаку и дојдено е до денешната ситуација. Преска спомнавте дали институциве работа. Ја мислам дека во Република Македонија, ама баш ниједна институција не работи како што треба. Значи, треба владава длабоко да размисли за институциите да проработа. То можам да кажам за здравство, то можам да кажам поготово за судство. Ако имаш пријател, ќе поминиш лесно насут, ако немаш, со здравија си го носиш. Кој исправен чекор е направен во овие 30 години за да имаме државност, за да имаме независност? Што е најдоброто нешто што се случило во Македонија и во Македонија како независна држава? Абе, паче повторам, најдоброто е во првата влада на Клусев, тогаш се направија и македонските пари. Можам да кажам дека првите пари се напечатени во Прилеп, во печатницата кај што директор беше Сашо Зафировски. Можам да кажам еден изваток за тие пари. Во собранието кај мене во кабинетот дојде тогашниот генерален директор на Тутунски комбинат и ми вели: Сашо, од печатница Зафиро напечати пробни пари, стартери беа, и јас се заинтересирав, отидов на печатница, поразговаравме и ми даде 10 банкноти, ми даде стартер. А утрото имаше некоја прослава на ВМРО во Македонскиот театар во Скопје и таму цело раководство од ВМРО беше собрано и се сеќавам добро дека една банкнота му дадов на Клусев, на Лјупчо Джорджиовски, на Доста, на Лепавцев и не знам уште на кој други, ми остана уште една банкнота. И почнаја луѓе да ме бора, да ми ја зема и таја банкнота и ми даваја 100 марки тогаш за банкнотата да има во колекцијата што ги избира. Ова пара му велам че оди кај председателот на државата, господино Киро Глигоров, утре имам закажано средба таму со него. Утрото бев кај Киро Глигоров, бев примнет со најголеми почести, му ја дадов парата, е бакна и ми рече: зари ли е ова може во Прилеп да се направи? Е може, му велам председателе, е бакна и е призна како своја пара. Е, после парламентот изгласа да не биде стартер, да биде денар, али и денарите во прво време и тие се печатени во Прилеп.
Значи тоа е на вистина историски податок, да, и значен историски податок, бидејќи се формира држава, беа потребни банкноти, беа потребни пари кои што ќе го значуваат. Покрај парите веднаш владата почна да работи на организирање на полиција, на војска, на репрезентации и така полека се створи државата и мислам дека тогаш беше на поздрави основи него што е денеска. Денеска еве го изгубивме името, не вика Северна Македонија. Не вика Северна Македонија, сите цел свет, цела Европа ни вели алалда вие што направивте, а за возврат ништо не добив. Нема баш ништо, нула. Така да од македонското ткиво само се чепка, само се колва и што частани не знам. Токму и ми е следно прашање, ќе го оставам тоа за на крај, но сепак имате ли некаков пофален збор да кажете за државата за во овие 30 години, освен ова што беше со референдумот? Има ли нешто што ставило белег пофален за создавање и креирање на оваа држава, за развој на оваа држава? Мене јас лично немам никакви пофалби, колку иди се полошо и полошо со приватизацијата. Ние знаеме кој беше Билјана, кој беше Тутунски комбинат, беше држава во држава. Овдека од 6 сато на Сабајле до 8 сато е овде по булеваров од автобуси што одеа луѓе на работа што носеа. Мислам дека добро живеевме и мнозинството на луѓе беа вработени и немаше никаква пречка за нивната екзистенција. Е, сега, во денешно време, мислам, овај слободниве економски зони, поготово ни цела Македонија, поготово зборуваме за Прилеп, сигурно 3.500 луѓе работа во слободната економска зона. Ако не беше и то, кизнешо че беше и тие 3.500, сигурно че беа Германија или Шведска или Швајцарија или не знам каде и тие че си заминеа. Среќа што се отворија тие слободни економски зони, луѓето колку толку најдоја своја екзистенција. 30 години независност, кој е најцрниот период на Македонија и кој е најцрниот период за Прилеп? Ако немаме пофални зборови да кажеме што е најцрниот дел што може да... Најцрно нешто што може да биде е подпишувањето на рамковниот договор, на преспанскиот договор во Нивице и на договорот со Бугарија. Ја не знам, ја имам и роднини во Бугарија, не знам бугарите што сака. Значи, сака да не нема, како македонци. Тие вели сне Брајча, ама вие сте македонски бугари сте. Значи, не сте посебна нација. Ние не знам што ќе види нацијава сне македонци и никој не може да ни е земи. Ете, Гоце Делчев го пра дека е бугарски борец или заедно да го чествуваме, па и Илигден. Не може во Илигден се бореле македонци за република, тогаш се бореле за обединето Македонија. И направиле република таму 10 дена, била републиката. Значи, сите што се бореле за самостојна, суверена република Македонија, по можност велам обединета, не со сила, и да не прима во Европа, Македонија ќе биде обединета. Значи, кој кај сака, ќе комуницира, ќе оди, ќе иди, ќе се разменува културни добра, економски добра и така. Во наредните 30 години, како треба да се развива Македонија, каде треба да се движиме? Ве прашуваат ли младите, бараат ли некакво мислење и искуство од вас, возрастните, од луѓето кои што биле дело создавањето на независна Македонија, биле дело создавањето еве на институциите, биле дело создавањето на валутата македонска и така натаму? Видете, со промена на името со Северна Македонија веќе спласнува, поготово кај младава популација, не ги интересија многу дали ќе види Северна или Република Македонија. Ние постариве не даваме освен Република Македонија. По можност,
ако влеземе во Европа, обединета Македонија. Каде треба да се развива Македонија? Направивме 30 години независност, 3 децении не се малку е период Македонија, на самостојна држава. Македонија треба да се развива најмногу сега на економски пат, најмногу на странски инвестиции, макар да во социализмо не може да сватиме ние за странска инвестиција, ама пато на капитализмо е тој да влегува странски инвестиции, луѓево да се запослува и да има подобар живот и подобра екзистенција. Инаку, да зборуваме и за образование, образованијево го направа каша попара, значи имам јас за сознание дека за 2 години се зема правен факултет или економски факултет или не знам што се направија приватни факултети, се направија Штулов универзитет. Значи дипломи се купува, се поставува на луѓе на раководни места без никакво искуство, без никакво знаење и затоа ни е довде државава дојдена. А што се однесува во социализмо, например, за да завршиш еден факултет, требаше добро да се испотиш, добро да учиш, за да земиш една прелазна оценка кај некој факултет. Сега и државниот универзитет, што е, не е тој, видејќи и таму има пропусти, мислам, се дава полесно оценките, затоа што ако не ода во државниот институт, овој факултет, во државниве факултети, тогаш ќе ода во приватниве и професорите што се на државните факултети ќе останат без работа. Значи сега има широко кај кај дода, има да бира и секој сега бира кај што е најлесно. Значи сметате дека образованието треба да биде темел на оваа држава, квалитетно образование да и се разбира еве и добра економија за да можеме да се развиваме и да ни остани населението, популацијата тука во Македонија да создава, да креира. Ништо друго, само економија, фабрики и запослување. Има како да ти речам некни дома кај внук ми правиле овие рулетниве и ги праја 20 професори по историја, рулетни праја. Како и да е, следно прашање ми е, вие често сте на медиумите, гледам имате и свој Facebook, веќе, без оглед што сте во доба во која што електрониката за некого е непознаница, но вие и интернетот, но вие се обидувате да бидите постојано во тек. Дали ние медиумите ве информираме правилно, објективно, дали добивате информации од нас, како гледате на нашата фела? Во целина. Во целина. Во целина. Во целина и па и прилеп, да го вратиме и прилеп малку. Во целина медиумиве се поделени према политичките партии. Значи, слуша еден медиум, кажува друго. Слуша друг медиум, 100% кажува контра него. И тоа не ме бендисува. Треба реални медиуми. И ко станував председател, да кажам дека еден новинар, а тој беше меѓу добрите новинари, како се прозиваше, не ми теки не се, Диката, ми вели, Илија, совет мој е, ќе ти дам еден совет, со новинариве немој да се закачуваш, немој да се закаруваш, ми речи. И јас со новинариве ги држев како што треба и мислам имавне... Коректен однос, Коректен однос имавне. Абе, ја не можам да сватам сега на седницава на Собраниево на општина овде, има преседавач, а тогаш председателот беше и преседавач. Ја и ги припремав и ги водев седниците. И директно се пренесуваја. И новинари, полно беше новинари, тоа имаше лево и десно маси, не кај што седе и одборниците. Е, сега гледам, новинар редко на балконо во Собраниево да има, ако видам нешто на Фейсбук. Еве, немаме и телевизија во Прилеп, што е катастрофално. Ние први бевне
што имавме телевизија, еве сега немаме телевизија. Телевизија која што ги пренесуваше и седниците на... Седниците директно, директно. Советот на Обштина Прилеп, тогаш на собранието на Обштина Прилеп. Што на вистина беше можност граѓаните да слушнат што се разговара таму и кој од да биде во тек на настаните. Јасно. Да биде кој е прав, кој е крив. А во секој случај ви благодарам многу за сето ова што ни го пренесовте како големо искуство поврзано со денот на независноста. Ви посакувам долго здравје и уште многу да се гледаме, да ни раскажувате и да не подсетувате на тој прекрасен ден кога Македонија добива својата независност, суверенитет што беше борба на генерации претходно на многу борци од низ вековите Македонија се борела да се добие својата државност и независност. Благодарам што се вклучивте во радиото што се гледа. Се гледаме и во следна прилика и останете ни, реков, со добро здравје. Благодарам на поканата.